представува големо задоволство, што денеска заедно со вас присуствувам на почетокот на реконструкцијата на регионалниот пат Струмица-Дојран во вкупна должина од 31 км. Градежните активности предвидени се да траат околу 8 месеци. Исто така патниот правец Струмица-Дојран, кој мора да заврши во јуни 2000, во јуни оваа година. Имаше пропуст, се каснеше, зашто сакам да ви се извинам пред сите вас, но ви ветувам дека ќе им дишам во брат и во јуни мора овој пат да го завршам.